пустел како другите луѓе во светот на јавните паркови, кафеаните, трговските градови, а сакал да се увери дека живее на друго место, зад платното на сликите, со дуждовите на Тинторето, со храбрите фирентинци на Гоцоли, за страниците на книгите, со Фабрицио дел Донго и Жилиен Сорел, зад грамофонските плочи со долгите и суви тажачки на джезот. А потоа, откако си знамечтал, сватил, ги отворил очите, видел дека разбрал погрешно. Тој бил само во кафејана, пред чаша млако пиво. Потиште на софата помислува, јас сум глупак. И токму во тој момент, од другата страна на постоењето, во тој друг свет што можеме да го гледаме оддалеку, но никогаш и да му се приближиме, тивка мелодија почнува да танцува, да пее. Треба да бидеш како мене, треба да страдаш во такт. Гласот пее. Иглата сигурно е изгрибала плочата на тоа место, зашто се слуша чуден звук. Има нешто што го стига срцето, фактот дека малото подкашлување на иглата по плочата ни најмалку не влијае врз мелодијата. Та е толку далеко зад неја. И тоа го разбира, плочата се грибе и се троши. Пејачката може би умрала. Јас кет патувам, ке се качам на својот воз. Но зад постоењето што паѓа од една сегашност во друга, без минато, без иднина, зад овие звуци што ден на ден се распаѓаат, се лупат и се лизгаат на кај смртта, мелодијата станува иста, млада и цврста, како некој умилосрден сведок. Гласот замолкнува, плочата струже уште малку, а потоа запира. Ослободен од наметливиот сон, кафеаната го прежива, го преджвакува задоволството од тоа што постои. Газдарицата поцрвената во лицето ги штипе дебелите бели образи на својот нов пријател, но тие не поцрвенуваат поради тоа. Јас се олабавувам, рече си заспивам. По 15 минути ќе бидам во возот, но не мислам на тоа. Мислам на еден избричен американец со дебели црни веги, што се задушува од жештината на 20-тиот кат на една зграда во Њујорк. Небото над Њујорк гори. Небесната синевина се запалила, големи жолти пламења почнуваат да ги лижат покривите. Бруклинските деца стојат погакички за капење по цревата за наводнување. Темната соба на 20-тиот кат се пржи на силен оган. Американецот со црни веги воздивнува, збивта, а по образите му тече пот. Тој сиди по кошула пред своето пијано, има вкус на чад во устата и нејасно синиште на некаква мелодија во главата. Some of these days. Треба да се запише таа мелодија. Some of these days. Влажната рака го зема моливот од пијаното. Some of these days. You'll miss me, honey. Тоа се случило така. Така или поинаку, но тоа е се едно. Така се создала таа. За своето раѓање го избрала истрошеното тело на тој еврејн со веги црни како јаглен. Папсано го држал моливот, а на хартијата паѓале капки пот од неговите прсти украсени со прстени. А зошто тоа не сум јас? Зошто бил потребен токму тој дебел вол, полн со валкано пиво и алкохол, за да се создаде тоа чудо? Мадлена, ќе пуштите ли плочата уште еднаш? Само уште еднаш, пред да отпатувам. Мадлена се насмевнува, ја врти рачката и таа почнува пак. Но веќе не мислам на себе. Мислам на човекот таму што ја компонирала ријата. Еден јулски ден во црната жештина на својата соба. Се обидувам да мислам на него низ мелодијата, низ белите и остри звуци на саксофонот. Тој го направил тоа. Имал грижи, не му одело се лесно како што би требало. Морал да плаке сметки, а потоа сигурно некаде имал некоја жена која не мислила на него онака како што тој би сакал. А уште и тој ужасен бран жештина што ги претвора луѓето во локви од стопена мрснотија. Сето тоа не било ни многу убаво, ни многу славно. Но кога слушам песната и кога помислувам дека е создал тој човек, заклучувам дека неговото страдање, неговото потење се трогателно. Имал среќа. Тој впрочем не можел да свати. Сигурно мислел со малку среќа оваа работа ќе ми донесе 50 долари. Па добро, ова е прв пак од многу години некој човек да ми изгледа трогателно. Би сакал да дознам нешто за него. Какви грижи имал, дали имал жена или живел сам. Никако од гуманизам, напротив. Туку затоа што ја напишал оваа песна.
Не сакам да го запознам, впрочем тој може би е умрел. Само да добијам неколку податоци за него, да можам од време на време да мислам на него слушајќи оваа плоча. Ете, јас мислам дека на тој човек би му било сосем сеедно кога би му кажала дека во седмиот град во Франција, во близина на станицата, има некој што мисли на него. Но јас би бил среќен да сум на негово место, му завидувам. Треба да тргнам. Станувам, но се колебам за миг. Би сакал пак да слушнам како пее цркињата, за последен пак. Таа пее. Еве двајца што се спасени. Еврејно и цркињата. Спасени се. Може би верувале дека пропаднале без трага, дека се удавиле во постоењето. Меѓутоа, никој не би можел да мисли на мене како што јас мислам на нив. Со толкава благост. Никој, па дори ни Ани. За мене тие се малку како мртовци, малку како херои од роман. Тие се измиле од гревот на постоењето. Не целосно се разбира, но точно колку што може човек да се измие. Оваа мисла одеднаш ме вознемирува, зашто ниту се надевав на тоа. Чувствувам нешто ме допира плашливо и не се осмелувам да мрднам, зашто се плашам да не избега. Нешто што веќе не го познавав, еден вид радост. Цркињата пее. Тогаш може ли човек да го оправда своето постоење? Тоа се малку. Се чувствувам страшно исплашен. Тоа не значи дека имам многу надеж. Но јас сум како изземнат човек после патување на снег, кој влегува во топла соба. Мислам дека би останал неподвижен уште некое време непосредно до вратата. Уште студен и би го лазале бавни морници по целото тело. Some of these days. Дали би можел да се обидам? Се разбира, не би се работало за музичка мелодија. Но дали би можел во некој друг жанр? Тоа би требало да биде книга, не знам да правам ништо друго. Но не историска книга, историјата зборува за тоа што постоело. А никогаш некој што постои не може да го оправда постоењето на некој друг што постоел. Мојата грешка беше во тоа што сакав да го воскреснам господин Деролбон. Некоја поинаква книга, не знам јасно каква, но би требало да доловува нешто за печатените зборови, за страниците. Нешто што не би постоело, што би било над постоењето. Например, приказна каква што не може да се случи, авантура. Би требало да биде убава и тврда како челик и да ги засрами луѓето поради нивното постоење. Заминувам, се чувствувам како во магла. Не се осмелувам да донесам одлука. Да бев сигурен дека имам талент. Но никогаш не сум напишал ништо во тој стил. Историски написи, да, и тоа какви. Книга, роман. И би имало луѓе што би го прочитале тој роман и би рекле, ова го напишал Антоан Рокантен. Тоа било ден лисест човек што се влечкал по кафеани и би мислеле на мојот живот како што мислам јас на животот на оваа црнкиња, како на нешто драгоцен и наполу легендарно. Книга. Природно, на почетокот тоа ќе биде само здодевна и заморна работа. Тоа нема да ме спречи да постојам и да чувствувам дека постојам. Но навистина ќе дојде момент кога книгата ќе биде напишана, кога ќе биде зад мене и мислам дека нешто од нејзината светлина ќе падне врз моето минато. Тогаш можеби ќе можам низ неа да се сеќавам на својот живот без одвратност. Можеби еден ден, мислејќи точно на овој миг, на овој мрачен миг кога чекам под грбавен да дојде времето да се качам во возот, можеби ќе почувствувам дека срцето ми чука побрзо и ќе си речам: тој ден, во тој час започна се. И ќе успеам во минатото, барем во минатото, да се оправдам себе си.